Хайде да започнем. Започнуваме с следната лекция. Относно, кои са 10-те компоненти на една успешна, относно елементи на една успешна Facebook кампания. Сите овие тук 10 компоненти, ще гледате на овия графикон, се потребни, относно се необходни, за да една кампания биде успешна. Една кампания на Facebook. Зборуваме тук за Facebook реклама, защото се случва и за значи, ако користиме друга некоя мрежа за маркетинг, като Google AdWords. Ние ти ги користиме и Facebook, и Google AdWords, затоа што кога се во комбинација се посебно мојтни. Во комбинација со YouTube, Google AdWords и Facebook и заедно со Instagram добиваме една непобедлива, фантастична комбинација која што ќе направи чуда за кампањите на вашите клиенти. Започнуваме со самата реклама, значи она стандартна Facebook реклама која што ја креираме, кога ја креираме кампањата на почеток. Одиме со мамецот, значи она мамка што ја даваме на луѓето за да на нашата opt-in page, односно landing page во случајот, таа мамка може да се направи на односно обично нешто што го даваме бесплатно, значи нешто што е во Word, односно во PDF. Во случајот тука видите имаме посебна лекција за ова. Значи посебна лекција за тоа, за многу кратко ќе имаме посебна лекција како да се направи електронска книгичка во Word и тој Word документ да се зачува во PDF документ без да користиме некои скапи надворешни варианти или сервиси за креирање PDF книгички. Значи буквално бесплатно. Тоа ни е опишено во последна лекција. Значи, трет елемент кој што ни е потребен за успешна Facebook кампања е landing page, односно страната каде што луѓето доаѓаат кога ќе кликнат на рекламата. Значи landing page, кој што уште се нарекува и sales page и opt-in page, ако значи тука луѓето оставаат имејл, име и имејл. Пополнуваат и submit. И значи ова лендинг страната може многу лесно да се, јас го препорачувам за клиенти на лендинг страни, овој сервис leadpages.net и тој сервис ти го има веќе во лекциите што ви ги посочив. Значи нешто понапред од 26-та лекција го има конкретно опишано како се користи, но сега го има уште еднаш дополнително. Детално ќе го имаме во следните лекции, го имаме снимено тоа видео. Значи последна лекција како се креира страна каде што им собирате имејл адреси и име на луѓе заинтересирани за таа реклама. И значи може да се направат во LeadPages или во ClickFunnels. Тој сервис ќе го користиме во еднина, значи исто ќе биде покриен. Од кога ќе остават имејл адреса и име и ќе кликнат Submit, дојдат на страна која што се нарекува Thank You Page. Значи таму оставиле своји податоци, ја добиваат наградата, го добиваат оно што сме го ветили тука дека ќе го добиат бесплатно. И исто таа Thank You Page се прави во LeadPages или во ClickFunnels. Значи за многу, за наједноставен начин LeadPages кошта $37 месечно и е мој препорачан сервис за поготово за почетници. Дури за напредни маркетери. Значи многу често се користи, многу лесен за користење, само се прави една единствена страна со готови темплейти, само се додаваат ваши информации и во на таа lead page страна се ставаат и на landing page, и на thank you page, се ставаат Google Analytics, remarketing tag, Facebook pixel и за да можеме да следиме што се случува, значи кои за ретаргетинг ни треба. Понатака, таргетинг опциите кои што ни односно која публика ќе таргетираме за рекламата, да ја види таа соодветна реклама. Значи тука ова е многу битен дел исто. Гледате дека не се е поврзано тука. Се од ова треба да биде многу добро подесено за да функционира комплетната кампања, за да биде успешна таа Facebook кампања. Но со тек на време ќе видите дека се полесно и полесно станува тоа. Значи се полесно и полесно, се подобри сме во бирање на прецизна и добра публика. Е сега, тука дојде делот research, значи претходно треба да истражиме
која е таа публика што треба да ја види рекламата. И затоа, значи, што да истаргетираме. Овој дел е многу убаво опишен во предходна лекција, значи во лекцијите каде што беа, кој што ги презентира Филип, каде што во имейл курсот, значи каде што барам имейл адреси од поедини, од поединци, од бизнеси, од други, од некои институции, значи главни раководители во одредени фирми, луѓе кои што одлучуваат, значи во тој имейл курс е многу детално опишено како треба да се истражи нашиот потенцијален клиент кој што треба да го контактираме. И да тука кои таргетинг опции да ги опишеме, или бас сумо е платена опција, значи бас сумо кој сака може да се преплати кај мене, значи имам јас акаунт кој што е онај $300 месечно, може да се јави да си земе членарина по $30 месечно. Да си учествува, да си поделиме. Значи јас имам некако слободни места. Исто така кога ќе направиме истражување и го знаеме кој е таргетот, сплит тестинг е, значи да правиме повеќе реклами. Истата реклама ја пуштаме на различни публики. Тоа е тоа. Истата реклама ја пуштаме на различни публики, гледаме која публика најдобро реагира на таа кампања. И ги гасиме другите што не функционираат добро и ги форсираме тие публики што се добри. Значи најпретходно најбитно е длабоко истражување да направиме, да знаеме која публика ќе гледа рекламата. Понатака имейл, значи ќе собереме имейл адреси тука. Ќе собереме имейл адреси што да правиме, како е имейл комуникација имаме понатаму со тие луѓе. Понатака луѓето кои што кликнале на рекламата, дошле на страната на лендинг пејдж, не оставиле подоци. Значи кликнале на рекламата, се заинтересирани, дошле на страната, ги заинтересирала мамката, но не оставиле своји подоци, имейл и имейл адреса. И нив им правиме ретаргетинг, значи повторно да ја видат рекламата. Значи или некоја друга варијанта од таа реклама, Ad1, Ad2, Ad3. Значи друг слика, видео може да биде тоа на различни. Ќе зборуваме многу детално. И на крај, значи со имейл маркетинг одиме кон главната цел, каде што сакаме да продадеме некој производ кој што е скап, можеби $500 или $1 или повеќе. Или можеби да биде тоа и некоја поевтина варијанта, значи $100 за почеток. Тоа е тоа, значи уште една работа, значи кога некој ве најми да пуштате реклами на Facebook за него, односно да правите маркетинг, тој не ве најмува. Едноставно да не ве најмува за вие да водите Facebook реклама, туку ве најмува сите грижи да ги отклоните од значи да ги препушти сите проблеми, сите грижи и едноставно се ослонува на вас. Значи, во ваша задача е да сите овие компоненти ги подесете како што треба. Значи, реално, со тек на време ќе видите колку е интересно, креативно и воопшто не е тешко. И кога ќе видите дека не зависите од онај рич на Facebook, од парите што не ги дава Facebook или Google AdSense, значи, буквално може мирно спиете да се ослободите, имате редовни примања секој месец, $500 по клиент. Значи, и си знаете дека фактурата дојде на 17, другата фактура на 21 и третата фактура на 31. И знаете дека можете да рачунате, значи доволно имате секогаш доволно пари за плата за вработени или за ваши трошоци. И тоа е тоа. Исто е многу битно, значи да бидат и човекот што е од нивна страна, значи човекот од тој бизнес, оние што на кој што би доставувате, значи овие информации потоа може би ќе ги преземат луѓе кои што работат во таа фирма и треба да им се јават на тие луѓе што се заинтересирани за да се продаде тој производ. Значи може тука да има имейл адреса и телефонски број. Сега човек од нивната страна, од нивната фирма ги преземат тие заинтересирани луѓе и им се јават по телефон. Сега многу тука зависи од внатрешната организација на таа фирма, значи може да помогнете и конкретно со примери таму, ќе ви покажам с конкретни примери во иднина. Значи тоа е тоа, ова е целата, секој што пробваме која е крајната цел, знаеме што работиме. Исто, оно што е многу битно, дека сите овие работи, кога ги работите клиентите што беа лесни, значи ресторани, нежни клубови, стоматолози, пластични хирурзи, физикална терапија или што е друго да е от тая колона лесни што беа от предходната лекција.
многу лесно се подесува. Значи многу кристално е јасно што сака човекот. Значи што сака, што можеме да му понудиме, која мамка да му ставиме. Значи кристално е јасно, нема многу, значи многу лесно да влеземе во начинот на размислување на човекот што го боли зад, на човек што му се јаде, на човек што сака да биде во подобра форма, да отиде во теретана, да изгуби тежина. Човек што сака да направи некоја козметичка интервенција на своето тело, па му треба пластичен хирург. Значи многу е лесно да влеземе во начинот на размислување и да го погодиме човекот со соодветна реклама. Додека ако е, а се работи за бизнес коуч, за значи затоа тие таа категорија на бизнеси се многу лесни за да се постигне, релативно лесни за да се постигне резултат. А додека пак ако работи за бизнес коучинг, за маркетинг агенции, секој, значи треба многу длабоко истражување, читање, експериментирање, поголем буџет за да се добијат некои позитивни резултати, па потоа да се подигне буџетот. Многу поголемо искуство треба за тоа. Значи затоа овие компоненти кога се работи за клиентите од та лесна колона изи таму, значи овој дел, овој дел, сите овие компоненти се многу лесни да се подесат. Тоа е тоа. Значи тоа е главната стратегија и тоа е одговорот на прашањето зашто се тие полесни клиенти, потешки и средни по тежина за да се постигне резултат. Не заборавивме нешто да видиме интересно. Да. Тоа е тоа. Значи може би изгледа се тоа многу сложено, но и за ваши конкретни примери ќе видите дека е едноставно. Дека е се многу логички произлегува едно од друго. Можете да ни сконтактирате на следниот телефонски број 070-303-831 или на имейл contact@mirkotesankoski.com. Се гледаме! Само храбро!